Еве, јас да изразам задоволство што денеска имав можност да бидам во работна посета на општина Вевчани, да поразговараме со раководството на општината. Генерално ме информираа за проектите, за состојбата. Разговаравме околу безбедноста, иако тука навистина немаме никакви проблеми, повеќе проблеми имаме во опкружувањето отколку во Вевчани, меѓутоа како и да е, важно е да се подобри безбедноста во целиот регион кој што го опфаќа сектор за внатрешни работи во Охрид. Денеска исто така остваривме работна средба со колегите од полициската станица во Езерска полиција и полициската станица за гранични проверки и граничен надзор Свети Наум. Разговаравме околу состојбите, разговаравме околу потребите кои што ги имаат полициските службеници, околу нашите идни планови. Таму сериозно инвестираме да ги зајакнеме капацитетите, се со цел да имаме подобрена состојба и на планот на опремувањето на полицијата, меѓутоа и на планот на човечките ресурси. Јас навистина очекувам дека наредниот период ќе го искористиме за да можеме да помогнеме и да подобриме одредена состојба и во реализација на проекти на општината Вевчани, заради тоа што сега во моментот имаат доволно или доста проекти кои што се од интерес на граѓаните, посебно инфраструктурни проекти. Поддршката од страна на Владата на Република Северна Македонија ќе биде и на општина Вевчани, меѓутоа и на општините од регионот, се со цел да се подобри генерално условите за живот на граѓаните во овој регион, меѓутоа и заеднички да направиме се преку активирањето на советите за превенција, преку активна соработка помеѓу локалните заедници и помеѓу македонската полиција, да го подигнеме и на нивото на безбедност во овој регион.